После пет децении улиците Миле Јаневски Џинґер и Орце Николов во Македонска Каменица добија асфалт. Имено граѓаните кои живеат во оваа населба конечно ќе се движат по асфалтирани улици. Веќе нема движење по каллив пат, велат тие. Скоро 50 години, 60 години живеем ту у таа куќа. И многу кал беше тее, кад од горна страна, оти горе у Гојар, што капнеш една вода, една капка фанете ту извори. Така е некако местото, дренажата. Па одамна не ни е праен патот, кад сме се тука уселиле, се кал газиме. Па добро ни го направија пат улицата сега, кад да не газиме кал малу тука. Добро е. Со овие инфраструктурни проекти ќе отвориме и уште десетина нови парцели за продажба во оваа населба, изјави градоначалникот доктор Дарко Митевски. По изградените многобројни потпорни зидови и изградената атмосферска канализација, претходно донесените детални урбанистички планови и подготвените елаборати за експропријација, практично сите завршени предуслови да можеме да асфалтираме. Денес сме на финалната, значи, фаза, ќе завршиме со асфалтирањето. Ова ќе значи дека во овој дел ќе отвориме уште десетина нови плацови кои што се урбанизирани, кои што можат да бидат продавани и луѓето можат да градат во овој дел од општина Македонска Каменица, а оние кои што веќе имаат изградени објекти ќе значи дека еден многугодишен проблем веќе е целосно завршен и овие граѓани добија асфалтен пат, пристап до дома, среден со атмосферски одвод, практично сите комунали кои што се потребни за едно нормално и современо живеење. Освен асфалтирањето на овие две улици, денес општина Македонска Каменица доби уште еден модерен паркинг простор кај градскиот пазар. Паркингот зафаќа површина од 1500 метри квадратни и е целосно осветлен. Со реализацијата на овој проект, како и со доуредувањето на кејот на река Каменичка и двете улици кои се изградени од двете страни на реката, овој дел од Македонска Каменица доби нов и модерен лик.